Ово утро наш гостин е Драган Ковачки, или имаме пуковник, што би рекле србите, односно полковник, иако сега веќе скоро две години цивил, како пратеник. И како е како цивил еве во наша кожа? Добро утро, Златев, добро утро, Боцески, добро утро на македонската јавност, на вашите слушатели. Како е да се биде цивил? Па добро, цивил, јас само ја продолжив мисијата која што ја започнав во војската. Сега сум во парламентот и се бориме за правата на граѓаните. Знаеш, Ковачки, кога велиш ја исполнив мисијата, кога мислиме на мисија на кога мислиме на армија, мислиме на наредба, извршување. Така е. Не доживуваме дека некој влегува во армија за одредена мисија, туку верува за да биде послушен или на така системот. Е. Тој што влегува во армија, влегува пред се од патриотски побуди. Тоа е. Би требало така да биде. Сега во последно време гледаме дека влегувањата се повеќе од социјален карактер. Тоа што се случува, еве гледате, имавме и објави во на социјални мрежи и во парламент зборувавме, знаете, се вработуваат луѓе во по партиска линија, по партиски штабови се номинираат практично и моментот на патриотизмот веројатно е изгубен. А делот каде што јас би сакал да споменам, зошто јас на пример ја се префрлив од војска во политика е тоа што мислам дека е време да и помогнеме на државата. Од друг аспект, убаво рековте, во војска вие сте поставени на одредена позиција, носите униформа за да извршувате задачи кои што политиката ќе ги осмисли, значи не партијата, туку политиката, државна политика, воена политика, додека во парламентот, каде што сум представник на граѓаните, осмислуваме политики како да им се подобри животот на граѓаните. И тоа е во суштина причината за мојот ангажман, затоа што ова што и се случува на државата во периодот од доаѓањето на Социјалдемократскиот сојуз на власт, можам да кажам дека е погубно за државата и тоа го гледаат граѓаните, го чувствуваат секој ден. Начинот на кој што се управува државата е крајно депримирачки. Граѓаните немаат излез, практично не гледаат начин како во овој момент да си помогнат самите на себе и затоа и бегаат од државата. Ние нудиме една опција која што можам да кажам дека во ВМРО ДПМНЕ во изминатиот период си има покажано како партија која што работи за граѓаните, гради за граѓаните, се грижи за граѓаните и тоа ќе го покажеме на следните избори. Вие имавте излагање во изминатиот период поврзани со безбедносната состојба во Македонија. За среќа ова не е безбедносна состојба за ваша експертиза, затоа што не се работи за надворешни проблеми кои ги има државава и не се работи за никаква... За јавна безбедност, не за национална безбедност. Да, се работи за јавна безбедност. Стручно Боцевски да ни објасни, но прашањето ми е како гледате на безбедносната состојба? Еве, пред два дена повторно имаше пукање во Бутел, повторно повредени полицајци, пред тоа убиство во самиот центар на градот Скопје, во изминатиот палење на коли секој ден, да. Скопје, особено Скопје, за другиве градови ова не важи за чудо, особено Скопје станува крајно небезбеден град. Па не е добра состојбата, сега не би користал јас стручна терминологија, меѓутоа еве за вашите слушатели, да откриеме дека во изминатиот период, од моментот на доаѓање на Социјалдемократскиот сојуз на власт, односно од Оливер Спасовски како е станат министер, ви имате преку 20 нерасветени убиства само на територијата на градот Скопје. Значи преку 20 убиства. Ги гледате овие последни што беа убиства во строг центар на Скопје, недалеко од владата, недалеко од американската амбасада, од касарната Илинен, каде што е и специјалната единица Тигар, патем речено тие денеска имаат празник, да им го честитаме празникот. Имаме ситуација каде што наши полицајци кои што носат грб и знаме на оваа држава од Рачиново биваат избркани, значи истепани додека биле на должност, значи влегуваат во полициска станица, ги бркаат и при тоа немате никаква одговорност. Имате ситуација каде што
криминалци се тесно поврзани со полициските началници и при тоа не одговараат. Еве, погледнете последниот случај што го вадиме на пресконференција. Човек кој што поседува автоматско оружје, значи автоматска пушка, што е забрането, по било кој закон, по закон во Македонија, а само затоа што директорот на бирото за јавна безбедност му присуствува на свадба и наистина оваа свадба тој излегува и пука едноставно, притоа не водејќи сметка каква штета може да нанесе со тоа оружје, се крие случајот, значи не е пријавен, доколку е пријавен ништо не е постапено по него. Од друга страна имате еве во помаливе градови наши значи вработени во Министерството за внатрешни работи кои што еве заминале во пензија да речеме и така натаму, па е дома одат им прават претреси, ки му најде 5-6 куршуми. Знаете, тој додека бил на должност 5-6 куршуми ќе му се ете му останале пред пензија, ги затвараат луѓето, ги процесуираат, ги гонат и така натаму, значи ги малтретираат само затоа што се овај неистомисленици. На безбедносната состојба во делот каде што прашувате вие, мислам дека е загрижувачка. Ете, тој термин би го употребил. Ако во изминатиот период имавте ситуација каде што овие криминалци беа гетоизирани, значи на одредена територија каде што можеле да оперираат, денеска ги гледаме на територија на цело Скопје. Дрога врие по улиците, никој ништо не превзема, затоа што во неа се, во бизнисот со таа работа се вклучени високи полициски началници и најверојатно позади сето тоа стои в работ на Министерството за внатрешни работи. Само ќе ве подсетам, имавте ситуација каде што поранешната јавна обвинителка за гонење на организиран криминал, Вилма Рускоска, при една акција која што беше пробиена, јавно изнесе став дека акциите поврзани со дрогата се пробиваат директно од работ на Министерството за внатрешни работи. И тоа ништо од тоа. Јавен обвинител. И никој до сега нема одговарано, никој ништо. Тоа е сето тоа затоа што вака се случува, затоа што, како што споменав и на почеток из армијата, и во делот на полицијата се врши една класична партизација, се вработуваат некомпетентни, нестручни кадри, а се ставаат на одговорни места. Така, например, имате ситуација каде што криминалец, кој што е избркан од работа од Министерството за внатрешни работи, во изминатиот период, во 2017 е вратен на работа од страна на ресорниот министер Оливер Спасовски, е поставен, да кажем, еве, за началник на обезбедување на објекти од витално значење. Сега тој човек обезбедува... Затвор... Тој е началник, значи не зборувам за обичен полицајец. Па бегаат затвореници, никој не може собрана да ги најде. Собрана е влада, премиери, така натаму, тие ги обезбедуваат. Имате ситуација каде што исто лице е поставено за началник во Куманово, каде што, односно командир, лице кое што е барано со потерница од Министерството за внатрешни работи, бега во Србија, се враќа во периодот на Социјалдемократскиот сојуз и ресорниот министер го вработува токму во делот на потраги. А и вицам, не ли ова пре... Значи, некој што е во бегство, разберем. Што го бараат по потерница, го насле. Да. Овде. Во нашата полиција. Ти му забележа на нашиот гостин за еден став изминатиот период, кога кажа дека војската треба да интервенира, ако не се лажам. Абе, види се, јас сум така воспитан демократски, дека војската е место во секоја земја, во касарните. Во касарна, да. И нема тука пардон, нели, околу тој став. Меѓу другото, историјата покажува дека, за жал, нели, зборуваме, премногу често лесни импресионирливи ваши колеги го имаат оној Наполеонов комплекс, па знаат да направат белја за државата. Мислам дека од 90-та година намака ние тргнавме во една насока која што е правилна. И според мене до сега, се не знам, ке ми коригирате ме, мислам дека не само вишите офицери, туку и нижите офицери во Македонија апсолутно го делат овој став, дека земјата треба да се развива демократски. Апсолутно, апсолутно. Мислам, тука нема да. Дилема околу таа работа. Но може ли војската да ја ставиме да помогне на полицијата? Дали ќе ми дозволите само... Дали правилно разбрав сега? Затоа што се сеќам во време на... уште во време на председателот Иванов почна таа дебата, каде се смести она што го прават, или онаа дигитална електронска заштита на државата.
и некако како да склизна таа работа, Шекеринска зборуваше за тоа, кон војската. За тоа ли зборував? Тоа беше околу на бомбите, ми се чини, школите на друга или за друга се однесуваш? А, не, за бомбиве, ке, еве сега ќе се... ќе објаснам и за бомбиве што е проблемот тука. Mm-hmm. Односно, зошто бегаат. Ако дозволите само да ја дозавршам мислата... Да, слободно. Имате ситуација каде што, рековме, пукаат во центарот на Скопје, имате затвореници кои што бегаат, убиваат и бегаат од затвори, mm-hmm, и бегаат по истиот пат за Косово. И сега тој пат цело време се користи, а МВР не го обезбедува. И овде се поставува прашањето зошто не го обезбедува. Не можат ликови кои што ги наведов претходно и ликови кои што се директно инволвирани во криминалот да се борат со криминалот. Значи сето тоа се работи свесно под покритие на и прикритие на полицијата. Во делот на бомбите ние имаме ситуација каде што зборуваме за дојавите за бомби кои секојдневно да. Најчесто во Скопје. Да. За среќа, па и во цела држава имавте денови каде што и над 70 објекти беа таргетирани, не се само училиштата, значи тука се таргетирани и други јавни установи така натаму. А се обидуваат, нели имаше еден протокол каде што и тој се уште треба да биде важечки според мене. При случај на дојава на бомба се евакуираат училиштата. Вие во овој случај сега со промените на протоколите, со некои нови упатства, со некои нови правилници, сега веќе учениците не се изнесуваат надвор од училиштата. Сега обични полициски службеници се испраќаат на лице место, заедно со директорот утврдуваат дали има поставено, дали има можност за поставена експлозивна направа. Внимавајте, директорот кој што е просветен работник, кој што нема никакво безбедносно искуство, полицискиот службеник кој што нема никаква антитерористичка обука. Значи вие не ако сте полицаец, не сте експерт за проверки, за тоа постојат посебни единици. И тие се со посебни плати тие луѓе, значи дополнително. И сега тие утврдуваат дали има или нема, притоа луѓето, односно децава седат внатре во училиштето. И сега не дај Боже пак ќе речам, една да биде вистинска, тогаш што правиме? И кој е тој што ќе ја спречи? Кој е тој што ќе го спречи народот да оди по главата на тој што тоа го наредил? И она буквално да оди по главата на тој што тоа го наредил. А, се доведовме во ситуација. Нивната неспособност за да ги откријат тие дојавувачи на бомби, да ја прикриваат со лудост. Ова е луда работа. Ова е... Никогаш не се случило ваква ситуација да вие не постапувате по согласно процедурите, затоа што не сте способни. Не сте способни да изградите таква заштита од такви, условно кажано, напади, како што ги нарекуваат. Тоа не се никакви напади, тоа се обични имейл адреси. Напад кога би се случило од некоја сериозна држава, како што тие кажуваат, тогаш државата би била парализирана. И да, као фондот за здравство што бевме парализирани. Фонд, па токму така, тие не успеат да ги изградат. Тоа може да е напад, да речеме. Значи, тука може да има ситуација да ги украдат податоците, да бидат злоупотребени, искористени на друго место. Ете, гледате, плати не се дадо и така натаму. Можеше да се... Уште не се дават, еве, да ви кажам, мојата сопруга се уште нема земја. Не е само тоа, еве. Две плати. Во земјоделие исто така. Имавме, нели, во Министерството за земјоделие исто имаше еден хакерски напад. Имаше и во Македонски пошти, тој го крие. Така да, никој ништо не превзема, никој не носи одговорност. 8 години е Оливер Спасовски министер за внатрешни работи. Тој досега имал можности да направи капацитети, а не да ги разградува капацитетите. Затоа што она што јас го имам како информација, луѓето кои што се вклучени баш во тој сектор таму за сајбер, луѓето се заминуваат затоа што има приватни компании кои што ги купуваат. Не треба ли нас војската да излезе и да го реши овој проблем? Не. Луѓето во Македонија, Ковачки, токму затоа сите интервјуа со вас се толку гледани кога доаѓате кај нас. Луѓето во Македонија имаат огромна доерба во војската. Во полицијата нема доерба, но ни анкети. Падна, да ви кажам, Златев, падна на последната анкета за цели 8% изгубена довербата и во армијата. Значи, на последната анкета на Евротинг во споредба со минатата година... Но тоа тие 8% гледа се НАТО скептици. Иако е пак да. Најголема довербата во армијата, да. Меѓутоа 8% е падната довербата. Но сепак, луѓето повеќе веруваат во армијата... Да. Од што веруваат во полицијата. Во цел свет, не излезе армијата да ги реши криминалниве групи во Скопје, конечно. Зошто не излезе армијата со своите
вешти разузнавачи и да открие ова што дојавиве за бомбите, да го спречи и така нато. Па не, уставните надлежности се една работа на и законските надлежности и на армијата и на полицијата. Тие се може би треба да ги промениме? Па не. Мислам дека моментот кога вие војската ќе почнете да ја употребувате како полиција, знаете, војската цело време се подготвува за одбрана од непријател. И моментот кога ќе ја употребите како полиција, тогаш непријател ви станува народот, граѓанинот. И тоа се коси со демократските принципи. Тоа не е добро, значи. Затоа има, затоа се посебно, нели, полиција, посебно војска. Јас сум за воена демократија како Израел да станеме. Па не, тоа Израел е војската си таму касарни, нема така се во внатрешна политика кај се меша војската Израел. Парламент, значи во Газа, во најдемократска држава во тој дел, така да Ерусалим кој го обезбедува полицијата да не го обезбедува. Види се, значи, таму точно се разделени надлежностите и во таа држава се внимава на тие работи. Ама добро, државата е у перманентна војна, тоа е. Па сега тоа е друга, на друг начин да. Е направена. Земја Швајцарија е го пример. Швајцарците се дозабили наоружани, секој дома е воен обвезен. Да, регрутен состав, регрутен таму состав. Сите имаат. Меѓутоа, проблемот кај нас не е војската, проблемот е полицијата, односно раководството на полицијата. 8 години вие да не изградите капацитети, односно да ги разградувате и притоа да не носите никаква одговорност, е тука треба да се запраша некој. Што работи некој 8 години? Дали тоа го гледа премиеров и предходниов и овој сегашниов? Зошто тоа го дозволуваат? Зошто им оди ова во прилог? Ова им оди во прилог само на Социјалдемократскиот сојуз, затоа што на тој начин ја дефокусираат јавноста од проблемите со кои што ја соочи и ја втурна државата. Љупчо е легендарен големата професор... инфлација од немањето. Така. Не, меѓу само да му кажеме на легендарен професор на правниот факултет на еден испит, мислам дека и ти го начекај, нема да го кажеме. На еден испит се налути која слушна што каже еден од вие што одговара и каже: деца, запамтете, војска се тренира да тепа туѓ народ, полиција се тренира да тепа свој народ. Многу, многу добра, многу добра дефиниција. Не, ние се насмејаме, професоре, што демократија контрол, оставете тоа сега. Да. Тој мора не важи, да. Тој доаѓа од поранишните времења, меѓутоа добра, ајде се вратиме на тема. Значи вие не сте тренирани да не тепате нас како народ, како полицајци кои имаме како гости или бивши полицајци, секогаш имаме проблем да бидеме искрени. Не. А вака со... Немајте ми со војската е само инструмент во раците на државата, ништо повеќе. Столб, еден од столбовите на държавата е ништо повеќе. Не доаѓа во предвид. Скоро разговарав со еден пријател, војник, кој ми кажуваше какви војни вежби имале и така натаму. Нормално, без да ми открие државни тајни, разговор. И која ми каже каква храна им давале и дека стално, која се враќале у Скопје после воените вежби во Криволак, оделе право во Седмица да јадат, затоа што таму им давале само паштети, лоши конзерви, кои вика куче не го јаде тоа. Со рок на трајање од времето на војната во Виетнам. Имаат некои подобрувања мали во делот на исхраната, меѓутоа далеко од тоа што е потребно. Јас во неколку наврати јавно имам и пишувано и барано да се реализира тоа што е ветено. Имате ситуација каде што Радмила Шекеринска, поранешната министерка, која веќе одамна е во политичка пензија, самата ветуваше, самата пишуваше пресконференција, дрежеше дека во 2022 година ќе обезбеди бесплатен оброк за припадниците на армијата. И тоа го вети тоа, и на пресконференција и така натаму, и сега сме 23-та година. Не по-добар, Славјанка или Радмила? Вака на функција. Славјанка е, министерката Петровска е само едно бледо издание на Радмила Шекеринска, ништо повеќе, ништо помалку. Не би го користил тој термин, меѓутоа таа ги продолжи незините политики, за жал, со стојбата во која што ја наследи, да кажем, одбраната, имаше можност да ја поправи, меѓутоа очигледно е дека се изгуби во функцијата, очигледно дека тимот што го направи не е соодветен. Ви имате ситуација каде што е заеднички договаравме да се зголемат платите на вработените и тоа заеднички го изгласавме во парламентот на Република Македонија. Не се имплементира. А се направи хаос во платниот систем. Хаос, значи вие таа направи 38 платни групи, внимавајте, во односно вредности на бодот. Како може да има повеќе вредности на бодот од една во една организација?
Ево, овој случај има преку 30 вредности на бодот, што е според мене незаконски и веројатно луѓето сега ќе се тужат. Ние во Министерството за одбрана имаме некаде околу околу 15 милиони, ако не се лажам, побарувања, тужбени побарувања кои што треба да бидат исплатени од буџетот, дека, а конзработени. Дека Славјанка има подобрување со неа, бодо со луѓе кои сум разговарал, затоа што кај неа нема многу политички реваншизам. Тоа е една од тезите кои сум ги слушнал. За разлика од Радмила, каде што била многу посурова во однос на политичкиот реваншизам. Па, добро, господијата Шекиницка е нормално. У тој период партиски извршител, висока партиска функција беше и... Па добро, и Славјанка е, без партија Славјанка нема ниту едно вработување во нејзиниот живот. Жената од првиот ден на вработување е државно вработена, благодарение на политичка меѓутоа, партија. И ви се знаеш дека Славјанка има... и тебе била вработена? Ке мене? Да. Каде ке мене? У секретаријат за европски прашања. Не, добро за? И? Од пред тебе и дури си бил ти министар? Мислам дека не беш. Не се секаваш на неизините? Не, јас кога бев министар мислам дека веќе не беш таму. Да речеме 90% сум сигурен, ама мора да проверам. Да не си ја отпуштил? Не, не сум отпуштил, да. Ја никога. Значи, ја не сум тие што влегуваат во такви лудила. Тој што си работи работата, си работи работата. Меѓутоа, види, сега да не забравиме, Лјупчо, после она хајка од 2017 година, што остана за политички реваншизам за Славјанка? Сега да бидеме искрени. Не, во да... секоја божа институција, можам да зборам за Министерството за надворешни работи, она беше посурова од 90-тите. Тие беа во некој си од мазнички залет, мислеа дека се што лета се јаде, мислеа дека ќе владеат вечно, мислеа дека едноставно, не знам, 48-ма по голи отток ли ке не праваќа, имаше едно прилично лудничево однесување, али види, и тоа е на краток рок, не можеш тоа долго да го тераш. По некој време почнува организацијата да одговара. Извини. Да, да, погрешен пристап е тоа. Значи, погрешен пристап. Вие треба да дојдете на власт и кога дојдете на власт, вие треба да спроведете одредени политики. Не сте дојдени тука да се одмаздувате. Зошто да се одмаздувате на некој што има различно мислење од вас? Тоа се коси. Да, ама како да не се одмаздиме сега на 70% етнички вработени во администрацијата надвор од секоја можна. Ама не, нема тука одмазди, господине Златев. Ние тука имаме ситуација каде што ќе се види дали е законски постапено или незаконски постапено. И законски постапено. Е, па, земал е законски... тој некој, купил некоја диплома од некој приватен факултет. Па, значи не е законски, ако купува диплома, значи не е законски. Ајде, докажете дека е купена. Да. Видете, ќе мора се да се истражи. Затоа што ова што во моментов се случува и во изминативе 6-7 години веќе, 6-та година, колку се веќе, системот не е распаднат. Ние имаме ситуација каде што првиот мандат на едната влада на ВМРО ДПМНЕ ќе мора да се троши да се врати состојбата на нула. До толку сме ние отидени во негатива. А вториот мандат веќе да почнеме да работиме за да ја оправаме државата. Затоа што ова што го имаат направено, непоправливо. До таа мера е отидена работата. Затоа што ништо друго не ги интересира. Не ги интересира само да останат еден ден повеќе на власт, гледат и последни во овие промени што ги правиат со парламентов, со владава, нели со зголемување на мнозинство, со стабилизирање на мнозинството и така натаму. Ви се доведувате во ситуација само за да можат да крадат, да продолжат да крадат и се подготвени да дадат се дури и премиерот, ако им го побара и премиерот им го даде. Значи, до таму забега работата. Некој Лјупчо во однос на и во секретаријата за европски прашања, Министерството за надворешни работи, немам лошо искуство со луѓето што беа работени таму, албанци, дури и тие парамковен договор, еве искрено ти кажам. Ја поголем проблем имав напротив со тие што беа работени од партиски листи на ВМРО и на СДСМ. Далеку поголем, затоа што дел од нив мислеа дека нели се на власт, па не треба да работат. И брзо се решува тоа, односно вториот ден работат. А дел од нив па мислат дека ако треба да работат, дека тоа е некој политички реваншизам и тоа се решува вториот ден од работата. Значи, тој што сака таму да седи, да работи и да живе од таа плата, не е проблеми. Што мислиш, дојдеме со една кратка пауза по која ќе се вратим. Имаме уште многу жешки теми со нашиот гостин ово утро. Се надевам дека успеавме да научиме нешто малку и ние.
за тоа како функционира системот. Ние што не сме биле во војска, мислиш? Ние што не сме биле во војска, но и нас верувале или не, почитувани слушатели, не научиле како да се бричиме секое утро. Се враќаме во вториот дел од нашиот разговор со Драган Ковачки. Во првиот дел имавме, почитувани слушатели, едно недоразбирање. Да. Имено Ивица беше жртва на еден од фейк нјуз порталите. Некој ти е таму... Да не го рекламираме. Да, да не го рекламираме. Дека Ковачки повикал војска да излезе на улица. Во меѓу време, мене ми го инклинираше тоа пред некој ден, па дури и ја реков, дај да полемизираме со човекот. И у меѓу време сфативме дека Драган Ковачки тоа никогаш... Не го ни помнеле. Нигде... Не го ни знаев јас. Не го казал. Да. Не сум го ни видел тој. Сега дознав дека тако нешто имало. Не го ни помнеле. Моите ставови се многу јасни. Меѓутоа, види, да. Една работа е, тук имаме едно голема... Имаме еден голем сојузник во Македонија за оправање на работите, која ќе заврши оваа луда епизода. Во смисла... Значи, заклучокот е војска на прашањето дали војска на улица може да го реши безбедносниот проблем во држава, вашиот одговор е не. Не, да, да. Не е тоа. Апсолутно дека не може. Добро. Апсолутно, војската не е нити има уставни надлежности, нити е обучувана за такво нешто. И ви споменав минатиот, односно пред малку во првиот дел. Нема ни законска, ни уставна можност. И третата работа што ја споменав, моментот кога вие ќе употребите војската како полиција, тогаш непријател станува народот, односно граѓанинот, и тоа е голем проблем. Значи војска е направена да тепа туѓ народ, полиција е направена да тепа свој народ. Војска е направена, не старата дефиниција, да го брани народот. Да, да го тепа народот, значи да го брани народот. Парафразираме некој. Да, знам. Стари професори од правниот факултет со некој друго време имаат толкување. Добро. Да. Но не, мола ми се допадна, значи имаме голем сојузник, конечно ова држава да го сврти листо да ставиме крај на политички реваншизм. Значи тој ше професионалист да продолжи си работи. Апсолутно. Јас пред малку реков, значи вие ако се ставите во ситуација да се одмаздувате, вие ќе заглавите и нема да можете да ја реализирате вашата програма зошто сте дошли. Вие како политичка партија кога доаѓате, имате визија, односно имате цел каде сакате на било која позиција да дојдете. Прво, најпрво нели стратешки каде сакате да ја носите државата и второ, ресорните министерства како да ги водите. Значи, како да се управуваат. Ако почнете вие со реваншизми и почнете со одмаздување кон лица кои што немаат ама никаква причина да го трпат тоа што, еве, вие сте, например, на некој начин изфрустрирани од некои поранешни времења, како што имавме ситуација кога дојде Социјалдемократскиот сојуз на власт, или седел подолго време во опозиција, нивните министри ништо не работеа, се покажува дека и ништо и не знаат сега, и дополнително се фрустрирани од работата на претходните министри, очигледно е дека ќе заглавиме, и токму сега ние во таа фаза сме на заглавеност. Ние не, Македонија не може да направи еден квалитативен исчекор, затоа што сме доведени во ситуација да секој размислува лично за себе. Македонија ја доведува во ситуација, еве настрано од овие реваншизми, ја доведува во ситуација да трпи заради криминалот на Артан Груби. Ја доведува во ситуација затоа што неговиот брат да може да си купува таму, овај, кажете го, имот тукени за 5 од 700 квадрати во строг центар на Скопје, значи тукени кои се по цени кои се далеку пониски. Ја доведува во таа ситуација. Ја доведува во ситуација да не му се води сметка на Артан Груби, да не одговара за отпишувањето на 1.500.000 тони пченица. Да нема никаква одговорност за таа работа. Тоа е приоритетот во државата во моментов. Не е приоритетот од водењето на државата го, напред. Го објавивте оној скандал за премиерот Ковачевски, во кој, нели, Ковачевски не беше премиер, Ивица? Да, да, тој. Го научивме конечно. Ај, може и ке го гласаме некоја. Не верувам, искрено да видам. Да. Чим научивме, као се вика, може па и ке го гласаме. Ви објавивте дека со лажен лекарски наод, наводно, бегал од војниот рок во 2001, бегал од тоа да оди во војна, но
веднаш после тоа сада само почнаа плакати да лепат по градот дека вие сте биле дезертер затоа што сте ја напуштиле нели службата како војник за да седнете во пратеничкото столче. Глупости. Тоа се приказни за мали деца. Дезертер значи човек кој што одбил да се брани државата, фрлил оружје тогаш кога му било дадено во рака, сега фигуративно кажано, и тоа го има направено поранешниот премиер, кој што бегал во тој период, со, според мене, лажен документ, затоа што гледаме дека човеков е многу способен, гледаме дека и добро и се храни, еве сега мала дигресија, мели кажуваше дека има стомачни проблеми, и затоа бил трајно неспособен. И ја имам стомачни проблеми, ама пусто, сладко, шо да правам, и јако да. Него си јадам. Сега, тоа што се обидуваат на мене да ми лепат етикета, тоа не проаѓа. Мислам, ако јас сум тој што ја напуштил војската, јас не сум ја напуштил војската, јас утре ако затреба, повторно ќе облечам униформата и повторно ќе застанам во правите редови, како што тоа сум го правил, ако има потреба за државата. Меѓутоа, што ќе прават тие што бегале? Дали е во ред тој да биде сега премиер на државата? И сега тој да ни објаснува на нас за лидерство, тој да ни објаснува на нас што е добро за државата, што не е добро за државата. Па каде бевте вие, господине премиере, кога и бевте најпотребен на државата? Зошто сега би ви верувале граѓаните? Вие тогаш кога требало да ги браните, вие сте ги сте се откажале од нив. Сте избегале, сте се криеле. И сега ќе ни убедувате нас за лидерство. Трагикомедија. Само да кажам, Лјупчо, тогаш имаше и друг начин. Што тука ни го дадовте наслово доколку е потребно, повторно сум спремен да облечам униформа. Во 2001 година... Се за државата, да. Во 2001 година имаше два типа на такви. Едниот тип, еве, бараше врски за здравствен проблем да закачи за неспособност. Додека пак дури имаше и од нашата генерација, откриваме дека сме генерација, сега со полковникот, поимотните, седеа во станови во Софија, во, кажи го де, во Белград, во Солун, во текот на период да се избегне врската. Ми останатите, кои што еве, ја бев на тогаш студија постдипломски на правниот факултет, не викаа само од воениот сектор во Карпош да дојдеме да видиме дали сме на таа адреса. Нова воена тема, бор машинава на комшијата, можеме како хибриден напад да ја рачунаме. Не, видиме, но дека беше така, беше така. Сега помина доволно време, може би ние може да се преброиме. Ве. Кој беше тогаш во државата? Кој, а кој избега, кој да. Не беше и кој вадеше уверение? Па, видете сега, една работа е да сте биле на факултет и така натаму, значи на усовршување стручно, тоа и законски беше во тој период дозволено. Меѓутоа, имавме воена криза во тој период. И сега, кога државата ве бара вие да бегате и после тоа да не се срамите тоа и да барате да бидете прв човек на државата, па дури и да ја префрлате топката на тој што тоа го кажал, значи шут да месенџер што викаме, убего гласникот, нели, затоа што тоа го кажал. Е, тоа веќе се коси со демократијата и затоа граѓаните не веруваат во демократијата. Знаете. Само Лјупчо, кај дојде кај Славјанка, едно прашање, гореше конечно проблемот со грејење на касарните? Сега не знам во овој период, малце и потопло, меѓутоа во изминатиот период за, колку што ја знам, по еден час од Сабајле се пуштало парното грејење, колку да се каже дека има. Не е ништо решено тамо, знаете, јас спомнав и на почеток за состојбите во кои што се наоѓа во Министерството за одбрана, односно кое што таа го управува. Спомнав и пред некој месец за одредени ситуации поврзани со криминалот, односно со корупцијата која што владее во високите редови на Министерството за одбрана, дури документи предадов од подпишани од генерал, каде што требало да се процесуира, односно да не се дозволи луѓето кои што биле трајно неспособни или ограничено способност, па биле примени во војска, и била давана плата од овие граѓани, тоа е класичен момент за корупција. Тука веќе некој треба да одговара. Тоа е периодот на госпоѓата Радмила Шекериска додека била. Случајот е, за жал, затешкан. Луѓето кои што тоа требало да го истражуваат, ги наградија. Едниот го пратија во Виена да биде представник на Македонија во ОПСЕ. Тој што го наследи, воен, така, да, воен, и тој што го наследи, тој што требаше да го брка исто така криминалот, по закон зборувам, го пратија да ни биде представник во НАТО во Брисел. Ете до толку се незаинтересирани, ете до толку се криминализирани, значи се што
можат да фатат на некој начин што вика народот не успева, не успеа да порасне. Тоа што го фатат не може да пркне што викаме. Да, две нацртени овци да им даде, три ки изгубат, како да викаат. Не, ај се додиме на политиката. Во собранието имавте бурна расправа околу владата. Мислам дека се уште не е завршена. Заменик министер за локална не е избран. Се уште не е ни предложен, да. Ага. Па го правеа тоа, знаете, обиди. Три месеци ја замајува јавноста дека ќе, ете, ќе има подобрување на... Наместо да се зборува за подобрување на животот на граѓаните, ние зборувавме за каква влада ќе имаме. Дали ќе биде овој министер или оној министер. А при тоа, премиерот не образложи зошто ги менува. Предходните министри не образлози зошто ги предлага и овие, новите министри. Значи, ни по еден збор не кажа за луѓето. Само ги кажа со име и со презиме. Не видовме зошто, кои се причините овие, дали работеле правилно, дали не работеле правилно, овие новиве што ќе подобрат, која додадена вредност ќе имаат на институцијата каде што ќе одат. Воопшто тоа не го кажа. Ја лажа јавноста дека ќе го зголемат мнозинството, гледава дека нема зголемено мнозинство. Да, и тоа, за тоа сега влјупше, не го зборете со тебе. Ова вика зголемување на мнозинството, вели цело време зборуваа дека тие ќе го зголемат мнозинството и дека ќе го изолираат ВМРО-ДПМНЕ со цел да се пристапи кон уставните измени. Од која не само што него зголемија мнозинството, тоа ја мислам дека 2-3 коалициони партнери му донесоа на ВМРО-ДПМНЕ. Меѓутоа, од која не се случи тоа, се има нова песна. Сега не било тоа, него било се стабилизира мнозинството до изборите. Сега малку некако ми е... Како да го стабилизира? Видете, што е стабилизирано? Сега во ова, еве, ако сме демократи, а не сме демократи, гледате и на последниот извештај Freedom House, повторно сме паднати на листата. Сега сме едно место дури и подолу од минатата година. Да. Значи паѓаме на степенот на демократија. Затоа граѓаните не веруваат во демократијата. 61% во Македонија не веруваат во, во демократијата. А, имате ситуација на изборна измама. Ако БЕСА заедно со Социјалдемократскиот сојуз победиле условно на претходните избори и ја формирале владата, после тоа БЕСА стана опозициона партија. Значи, дел од гласачите кои што гласале за оваа коалиција се изманипулирани. После тоа ја внесоа алтернатива во владата, класични опозициони гласови. Сега алтернатива ја вадат од владата, влегува алијанса. На еден безобразен начин, буквално... Ја истера, да. Да и наклоци. Тие што им помогнаа тогаш, да, сега ги истера. Алијанса, класични анти-ДУИ и анти-СДС гласови. Сега ги внесува во владата. А гласовите кај остана? Сега тоа е прашу... Па тоа е изневерување на гласот на народот. Затоа викам демократијата стагнира, односно се уназадува. Не да стагнира, туку се уназадува. Сега, зошто го прави тоа во периодот 10 месеци до моментот на изборот на техничка влада? Уште колку имате вие време за... Кога ќе ги правите тие реформи? Какви реформи ќе спроведете во здравство? Па гледате министерот со какви изјави излегува оне за здравство. Место да се занимава со решавање на здравствените проблеми, тој ќе го решавал со браќајниот хаос во клинички центар. Тоа се така едни... Да, прашам, после гласањето за владата, дали дуи една партија? Па, видете, тоа се внатрешни, динамики на, дуи. Јас не би ги коментирал. Па не би ги коментирал, са тоа се нивни внатрепартиски динамики. Очигледно е дека постои тамо одредено несогласување помеѓу неколку фракции тамо. Две фракции се најверојатно. Незадоволството најверојатно од Артен Груби е големо, затоа што и ние го кажуваме тоа незадоволство. Ние го кажуваме од друг аспект, од државен аспект, затоа што гледате дека се што прави, прави за, својот, за својот джеп. За жал, како може еден човек кој што е вице-премиер за политички систем да разговара за изградба на автопати? Зошто тој го промовира проектот со автопати и така натаму? Каде е министерот за транспорт? Затоа што тој ќе биде премиер на оваа земја. Ама, па токму тоа го зборувам. Значи, вие го имате човекот кој што е, реков, видовме зошто е таа коалиција направена. Значи, односно, зошто остана таа коалиција, зошто не падна владата? За да можат да ги докрадат парите од надзорот од 22 милиони евра. Со ИРД, со ЕПТИСА и така натаму. Гледате што кажува, вика, не е таа ЕПТИСА, тоа е друга ЕПТИСА. Да ме се сменило собственичтото, значи друга фирма. Гледате до каде оди забеганоста. Тоа е класична забеганост. И сега не прави сите на очиглед на јавноста дека тоа што го гледаме не е тоа што го гледаме. Тоа што го слушаме не е тоа што го слушаме.
Зошто? Затоа што 22 милиони евра треба да стави во џеб, а ја обвинува опозицијата за некаква руска врска, некаква кинеска поврзаност и така натаму, гледаме дека токму тој, односно неговите структури се поврзани со надзорот, значи на дафтопатот, токму со руски, односно со кинески врски. И како сега тие руско-кинески поврзаности, односно линкови, ќе се одразат на изградбата на автопатот од една компанија која што е класична американска компанија која што гради. Прво се коруптивни врски, и тоа е суштината. Да. Да. Да, да. А потоа националното е во тој свет, нели како беше, е, нема пари, нема боја, пардон. Муабетот ми беше да се разоткрие целата лага што ја фрлат, да, тоа е цела лага. И се, ај, се е за пари, да. Да идеме вака со, како беше на, оној квизот, да не питалице, значи прашањата, изолирано ли е ВМРО ДПМ? Не, абсолютно, дека не е изолирано ВМРО ДПМ, не, ако овие се занесуваат, условно кажано, вака утрински пословодно, дека ќе прават некаква европска коалиција која што нема врска со Европа, кои што гледате дека прават, даваат бизниси на компании кои што се исто така поврзани со руски олигарси. Погледнете гасот, го земаа по двојно повисока цена со поврзани, а гасот е, односно компанијата поврзана со нај Лебедев, значи структури блиски до председателот на Руската Федерација. Сега од една страна двојно плаќате, се поврзувате со руски структури, обвинувате дека е некој друг е врзан. Во Западна Македонија имате ситуација каде што генералниот секретар на Социјалдемократскиот сојуз е токму таму поврзан со една инвестиција која што исто така е поврзана со руски структури, значи има руски линкови. И сега вие фрлате дамка на опозицијата, на ВМРО ДПМН, на партијата која што е од самиот момент на формирањето евроатлантски ориентирана, додека овие се колнеа во Југославија и во Белград. ВМРО ДПМН беше ориентирано и се уште ориентирано, тоа е стратешко пределба кон евроатлантскиот пат на државата. А што се однесува на државно ниво, апсолутно дека не е изолирано ВМРО ДПМН, ние имаме најголема поддршка, имаме најголем број на градоначалници, имаме најголема пратеничка група и во идниот период таа пратеничка група ние, односно на следните избори, таа пратеничка група ќе ја зголемиме и ќе формираме владата. Апсолутно дека ВМРО ДПМН не треба да се грижи за тоа дали е ВМРО изолирано. Треба другите да се мислат дали имаат капацитет да коалицираат со ВМРО ДПМН, затоа што ВМРО ДПМН е партијата која што ќе формира новата влада. ВМРО ДПМН е партија на народот. И ако овие прават некакви фронтови тамо, како што ги нарекуваат европски, што условно кажано звучи прилично војнички, веројатно доаѓа од и тој, таа реторика доаѓа од структурите на Артан Груби, ние ќе направиме фронт со народот. Фронт со народот против оваа ненародна власт, за да ја срушиме. И јас очекувам дека на наредниот, на наредните парламентарни избори дека ќе ги прегазиме на некој. А има ВМРО ДПМН коалициони партнер до Албанската етничка заедница? Па ние сме веќе коалиција, гледате во Тетово заедно со работа. И функционално. Па апсолутно дека е функционално. И во Гостивар функционираше, сега не знам како, али добро, функционираше. Па функционираше за сега во моментов, гледате дека господинот Таравари одлучи за една куќа од не знам колку таму 150.000 евра колку што ја купил. Да се продаде. Сега тоа нека му служи како се вика, како да го објасни на неговите граѓани утре. Тој нека оди, нека објаснува, затоа што ние сме дале поддршка, ние сме искрени и договорот со нас е договор кој што важи, а тие што давале збор дека ќе работат во интересот на граѓаните и дека ќе работат во соработка со ВМРО ДПМН, а сега тоа не го прават, тоа треба да им го објаснат на своите граѓани. Дали и своите гласачи. Дали во овој парламент станен состави под овие услови Драган Ковачки ќе гласа за промена на уставот? Не, не, мислам тоа е затворено прашање, не треба, потреба да го. Не, не, па затворено прашање, мислам, ние тоа сме го и артикулирале со и со јавноста. Не може вие нешто да сте договарале, сте преговарале, сте си земале поголем терет од што можете да носите и сега сакате да го делиме. Зошто да го делиме? Но прашање, видете, тука е легитимно прашањето интересот на јавноста, затоа што после на епизодата со 8-те цепени претеници која што беше околу преспанскиот договор, се гледа повторно дека има определен притисок, јасен притисок. Код меѓународната заедница се зборува, а еве сега еуфемизмот е
договорите треба се почитуваат, нели, така натаму. Меѓутоа, дали покрај овој притисок во МРДПВ неки општини настават? Видете, само дозволете ми една работа. Ајде. Социјалдемократскиот сојуз на власт кога дојде, тие дојдоа со некаква агенда за живот, така, нудеа, не знам, подобро здравство, нудеа подобра економија, подобро земјоделие, значи еден пакет на вредности кои што ги рекоа, нели, вредности, на крај ги ставија во една обланда Европска унија, европски пат. Практички едно гориво кое што може да го користат во текот на изминатиот период. Е сега гледаме дека здравството ни се распаѓа, гледате ни изгореа живи луѓе, никој не носи одговорност. На упадите во фондот за здравство и така натаму, значи еден прилично прилична хаотична состојба во делот на здравството. Гледате во земјоделие, минатата година само имате 18 протести на земјоделците. Значи земјоделците се незадоволни. Економијата, гледате инфлација 20% веќе приближно, граѓаните не знаат крај со крај, не можат крај со крај да врзат. Платите не можат да го следат растот на цените. Отвараме фронтови, односно отвараат фронтови, гледате со пекари, со бизнисмени и така натаму, тотално непотребно. И сега сето тоа гориво е потрошено и остана обландата само Европска унија. И само тоа го зборуваат. Ќе одиме во Европа, бе не можете да одите во Европа без овие работи. Ова е Европа. Кога вие би ги имале овие вредности, кога би ги почитувале, кога би го реализирале тоа што сте го ветиле, ние ќе сме чекот поблиску до Европа, а ние нема да бегаме од Европа. Вие имате ситуација каде што има најмала доверба во Европската унија токму во период на оваа влада, историски најмала доверба, 49%. Никош не била помала довербата. Тоа е затоа што Бојан Маричич и Бујар Османи се промотори на таа идеја. Е па се додека се тие двајцата промотори на таа идеја, нема да мрднеме ние нападот кон Европа. Да. Додека го имате Артан Груби, додека го имате Ковачевски да ви седат во структурите на власта. Е сега да се навратам на вашето прашање што прашувате. А не може да се доведеме во ситуација да гласате нешто, а претходно да не сте ги прашале граѓаните. Овие сега нудат нешто што не го ветеле на граѓаните. Тоа што го ветеле, реков, не го испочитува, а нудат нешто што не го ветеле. И сега и нас не терат ние тоа да го правиме. Па каде се наоѓаме? Тиранија ли ова? Демократија ли е? Повелете на избори. Повелете на избори и кажете им на граѓаните. Вака и вака ќе направиме. Го слушам пред некој ден на премиерот Ковачевски кажуваше: абе, ако се прашуваа граѓаните, ниту Охридскиот договор немаше да го потпишеме. Не, чудна перцепција за демократија. Не, види. Како ако се прашуваа граѓаните? За ова кејаме баш кејаме. И видите, кога заборавивме да го анализираме. Не, за ова кејаме баш кејаме. Кога да прашаме? Дека, затоа што утре јас сум оправдано одсутен, утре треба да ја обработиш ти оваа тема. И еми гостин за тоа, каде што ќе се влезе во најсетни детали. За тоа како мали џокица замишле демократија, не. И многу ми е симптоматично, извинете вака што ве прекинуваме, што ви правиме нели прекин во вашата мисла, но Ковачки, знаете што? Јас сум изненаден како е можно еден војник да има поголем демократски капацитет од еден менаџер, економист. Мене ми е па тренингот е тоа, ги тренираат. Значи да, цел факултет тоа го. Обично нели станува збор за една професија каде што под цврстиот став се хиерархија едно друго. Став, хиерархија и така натаму. Нема тука место за размислување на речи. Цврстени се ставовите. Цврстени се ставовите. Да. И сега вие како војник имате подемократски став, подемократски преглед од овој кој е менаџер. Mm-hmm. Цел живот, од овој кој е економист, кој доаѓа од либерални науки, нели, на Запад така ги нарекуваат. Па, јас сум шокиран. Неговите науки се поврзани со трупање на пари, гледате. Криминални семисто, науки. Почто тука лукративни науки. Собственото семејство го инволвираше, гледате, во овие си. Да, тоа е симптоматично во, па, во многу... Многу некоректно, знаете, да го инволвирате собственото семејство. Добро, постојано ги прашувам ова. Моите гости ќе ве прашам и вас. Еве, утре ВМРДПМН победува на изборите. Ке мора, на еден или на друг начин, да најде партнер од албанскиот блок. Може ли корупцијата во земјава да се победи доколку повторно направите коалиција со ДУИ? Се сеќавам своевремено на едни зборови на еден голем визионер кој нашиот народ го дал, Зоран Заев,
кој рече дека кој рече дека со Дуи во коалиција не можат да се решат проблемите и после влезе во коалиција со Дуи не ги реши проблемите. Е, па еве, сега, нели, повторно ќе ги решават проблемите, нели, повторно ветинг се ќе прават. Тоа не го кажува сега во парламент. Да, но еве, вие утре кога ќе победите, можно ли е со борбата со корупцијата? Борбата со корупцијата мора да има систематски пристап, не партиски пристап. Не пристап на ВМРО ДПМН, не пристап на СДСМ, не пристап на не знам која партија. Мора да биде систематски пристап. Мора точно да се каже дека од оваа граница нема да има поминување. И сите застануваме позади тоа. Ако само да знаеш, кој... ветингот во Албанија пропадна. Не, без разлика. Кој ќе застане позади оваа линија е добредојден. Кој нема да застане позади оваа линија, нема што да бара со ВМРО ДПМН. Поврзано за ветингот, еве, ако дозволите што го споменавте. Дали е подобро ние сега, како што кажуваат, еве во Албанија пропаднал ветингот? Па дали е подобро ние да не го спроведеме? Значи да имаме корумпирани судии, обвинители и така натаму, кои што ќе... Да. Дополнително ќе го корумпираат системот? Таму дури дојдоа и консултанти од Европа едно друго, еден момент се судрија самите со една мисла, чекај, значи, на граница сме помеѓу класична, да не речем, комунистичка чистка и да речеме употреба на овие механизми што веќе ги имаме, нели, во законот си пишува, нели, пријава не имат и така натаму. Не сразмерно, не сразмерно. Кога се влегува во таа алатка, условно кажено, мора внимателно се гази, затоа што, нели... Затоа реков по закон. По закон, по закон апсолутно, да. Никако партиски го реков, тој да. Го проведува. Не, јас, се, може ли едно прашање од гледачите, Лјупчо, ке дозволиш? Се разбира. Значи, од нашите редовни гледачи, што ги имаме на падините на водно, таму Црниче и Пржино, имаме едно прашање околу можноста за употреба на војската, околу едно акутно прашање кое што постои во Македонија, во делот на заштита на границите кое што сега влезе кај граничната полиција, пред се заради ова што вие го спомнавте, значи една лесна рута за бегство кон Косово најчесто, меѓутоа и во делот на кој што не е прекинат и за кој што не знам дали уште има вонредна состојба, во делот на мигрантите, каде што војската беше Кризна состојба. Што е вашиот став во однос на ова прашање? Односно, дали тој инструмент тука може би ми можел да се искористи во некој аспект? Не. Јас пак ќе речам, ние имаме војска доле и на јужна и на северна граница, повремено се праќаат одредени патроли. Делот со мигрантите дури е споменат и од Европската комисија во последниот извештај. И тука има исто големо незадоволство од начинот на кој што се постапува, затоа што голем број на мигранти се шверцуваат, односно поминуваат низ наша територија. И тука се вклучени, повторно ќе кажам, лица инволвирани од Министерството за внатрешни работи. Гледате, во одреден период не се прават патроли, односно постојат тие временски дупки каде што поминуваат цели камиони и така натаму со мигранти, кои што се дури на некој начин под прикритие на полицијата. Сега во делот на војската, војската може би во одреден сегмент и може да се искористи како психички, како психолошки овај сегмент, може би на почетокот, додека еве другите органи на државата не се во состојба да се справат со оваа криза. Меѓутоа, ви имате од 2015-та кризна состојба, значи во 8-ма година. Министерството за внатрешни веќе требаше да има изградено капацитети и да си ја превземе комплетно доле границата и комплетно тоа министерство да се занимава со обезбедувањето на границите. Сепак, јас мислам дека војската не би требало да биде употребувана за класични полициски работи. Војската треба да се подготвува за водење на вооружена борба, а не со чување на касарни, со обезбедување и така натаму. Затоа постојат други, еве да кажеме, модалитети кои што веројатно ќе ги разгледуваме после доаѓањето на власт, значи со превземање на обезбедување од компании и така натаму, кои што ќе видат можеби во некое јавно приватно партнерство. Што ќе правиме со нашиот во војна книжка запишано граничар, како мене еве на пример, или па, има секојаш пренамена, знаете, јас, може, дополнително може да јас се јавив во општина таму, уште на времето, и мене ме распоредија во инженерија, само у Цукина, нели, војниот рок, така што не служев никогаш,
Али јас сум така... Инженерец. Печен деминер. Како беше, наслужио сам стари кадар артилерија. Да, артилерија. Јас сум инженерија. Обично тие сите вака што сме помалку сакати не пуштаат таму. Па не е баш така. Е, добро, ке тебе е техничко образование. Не е баш така, инженерија. Да, јас сум техничко. Завршил техничко средно образование со одлични оценки, нормално. Не одлични, скрос одлични. И па гледал таму некој сигурно. Да, и виделе, рекле овој, па добро, мене може да ме стати на компјутерски систем. Не, но види, ова што кажеме, сакам повторно да го пофалиме гостинот, значи, ретко се случува вака. Најчесто еве и јас кога бев во Бразил, претседател Болсонаро беше спротивниот пример, еве да речеме. Во смисла дека најчесто луѓе кои што излегуваат од војската сметаат дека целото општество функционира како касарна, нели? Дадена наредба се спроведува и толку. Општеството е малку подифузно, полиберално. Во однос на Бугарија. Да. Еве сега ќе ве вратам, ќе завршиме со антисемитизмот кој вчера беше промовиран во Македонија, но претходно имам едно друго прашање. Во Бугарија веќе јавното мислење го коментирам во Бугарија по најразлични Facebook страници, дури дели од политичари кои се во собрание преку една од политичките партии, се споменува една теза дека Бугарија треба да изврши специјална воена операција во Македонија, исто како Русија што изврши во Украина. Треба ли да гледаме закана безбедносна од Бугарија? Особено затоа што и двете земји сме членки на НАТО и во случај на конфликт на членки на НАТО, НАТО се уште нема дефиниран протокол како би делувал. Не. На последнава анкета, што беше објавена во јавност, да, граѓаните, ете, најнегативен став имаат кон Република Бугарија и тоа веројатно се должи на политиката на Република Бугарија кон Македонија, но и на нашата политика кон Република Бугарија, односно начинот на кој што ние сме попустливи кон соседот. Според мене и според ВМРО ДПМНЕ, ние треба да градиме добро соседски односи со сите соседи. Ние сме членка на НАТО, ние треба да ги развиваме нашите односи, апсолутно. Сега во моментов таму нема влада, гледате во период на предизборие се и нормално е во овие услови кога има предизборие да реториката од другата страна да, но сепак, се заострува. Овде на Балканот многу одамно со оружје не се звечкало во однос на Македонија, се Србија, Косово. Нема оружје. Нема оружје. Значи, се... Но се споменува теза. А тоа е опасно само по себе, затоа што... Ни доаѓа во сред Скопје, министерот за одбрана на Република Бугарија, дори вице-премиер, тука ни се закануваше. Так, дека ќе ги миеле тенковите на Вардар. Дека со полкови и така, да. Натаму, гледате, изостана реакција у тој период. Се, искрена проба. Ама не, ако им ги мијат тенковите на Вардар, тоа е у ствари примерот колку они романсиерски гледаат кон Македонија. На Вардар не може само да си како се вика да си извалкаат, да си извалкаат, а не да се да, а не да се измијат. Не треба со таа реторика. Не треба со таа реторика да се оди, треба да се оди со една. Не, ова е пример за романсионерското на бугарите кон нас. Ние сме членки на НАТО и тие се членки на НАТО, значи ние сме сојузници, седиме на иста маса. И сега да одиме со таква една реторика, тоа е несвојствено за 21. век. Почитувани слушатели, денес е 13.3. А како се викаше професорката од филолошки факултет по француски? Дориана Христова. А професорката Дориана Христова се уште е професор на правниот, на филолошкиот факултет и никој не ја избркал од работа. Иако имаше пред два дена, пред три дена, еклотантно антисемитистички ставови кон евреите во Македонија, кон оние малку кои ни останаа во земјава. Женава напиша дека евреите се виновни за забувувањето на европскиот тек на Македонија, нешто што е тотално лудо и тотално антисемитистички, и се уште не е избркана од Универзитетот Свети Кирил и Методи, се уште не е свикан на седница ниту на семнатот, ниту ректорот реагирал, ниту пратиле било каква осуда или сообщение, ниту тие комисии за етика, за стандарди и така натаму. И тоа говори за тоа каков шут е нашиот универзитет. На било кој универзитет на планетава земја за вакви антисемитистички работи, во првите 15 минути имате сообщение со осуда,
во првите 12 часа реагира тој етичкиот комитет, а во првата недела сте избркани од работа. Неспорно е тоа што се има случајно во Втората светска војна. И Бугарија мора да се извини за тоа. Бугарија во тој период е фашистичка држава. Го прави тоа што го прави, депортацијата на македонските евреи. И за тоа мора да се понесе, да се извини. Доколку сака да градиме нормално релации кои што доликуваат на две европски држави, кои што утре веќе бидат сојузници и во Европската унија. Ликови, односно изјави, кои што доаѓаат од, ете, од фелата, интелектуалната фела во Република Македонија, не треба да, според мене, јас не би ги, не би им давал толково значење, затоа што очигледно е дека господјата сака да го сврти вниманието. Европскиот пат не е забавен заради евреите. Европскиот пат е забавен заради неуспесите и неспособността на оваа влада. Тоа сите многу добро го знаат. Не може, го кажав и пред малку, 49% не веруваат веќе во Европската унија. Тоа не е ради евреите. Владата, ради Бујар... Мислам, не, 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 колко е лудо да се помисли, да се обвинат овие луѓе кои буквално сите преживеани евреи во Македонија, сите семејства преживеани се преживеани само затоа што биле во партизани. Се друго. Сите... Добро, а што правиме утре ако излеземе со прашањето за Ваташа? Кого тога ще обвини? Не, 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 колку треба да си монструозен, колку треба да си луд, колку треба да си злобен, колку треба да го имаш читано Хитлер, за да ги обвиниш, нема ни колку е еврејската заедница многу мала во Македонија. Има прекрасни луѓе таму. Да, меѓутоа, 98% значи, били истребени во тој период. Се останати, со се сите целото потекло. И голем дел и нека Израел веќе и уште се селат. И така на за да го одбраниме Уким сега, мораме во пензија изгледа е професорката. Ако треба да се осуди? Ба добро во пензија. Сега... Како носител на титула од Уким, таа е цел живот. И во пензија она може да биде ментор. Нема, не, немаш више во пензија, готова. Значи? Значи нема никаков формален линк институционален. Со... Треба да се провери, треба да и се одземе статусот на доктор на науки од Уким. За вакво нешто се поништуваат. Не, докторат. Јас сум против тоа, Може докторатот е секогаш на јасна тема. Може да ти кажам, може овие лудила на затвор со волк, не. Може да ти кажам, може да ти кажам нешто. Ајде. Еден од на универзитетот на кој студирам јас во Англија, пред година дена му одземаа докторат на од Шангај виден банкар кој бил на една од највисоките позиции во една банка и фатен во милионски, како се вика, криминален скандал. Од универзитетот му го одземаат докторатот поради тоа. Затоа што не ги исполнува етичките норми. Добре, ја мислам дека тоа... Да биде доктор на науки, да биде носител на титула. Кај нас добиваат, полагаат правосудни испити без завршен факултет. Еве да ви дадам една споредба, зборуваме за корупцијски скандал. Јас сум против тоа, мислам дека тоа е лудило во кое што влегуваат сега. Тоа ми делува како некој религиозен занес. Човек кој ќе одбрани докторат, одбранил докторат во некоја научна област, тоа е тоа. А овие работи ми се малку нека се приберат и што доста. Знаеш, доктор на науки, ова е разбуденост едно друго. Етички, далеко сме ние, далеко сме ние од етиката, ви кажав пред малку, значи ви имате луѓе кои што немаат не еден, не 20, 400 што немаат завршена факултета, завршиле правосуден испит. Кога како е тоа можно и никој не носи одговорност? Ви благодариме многу за вашето гостување. Благодарам на поканата, ми беше задоволство. Благодарам и за кафе. Уште да видиме кој е автор на хибридниот напад во нашето студио со бор машината, кој стои позади оваа бор машина, дали стои Бугарија, дали стои Русија или дали може би стои Артан Груби. Ивица, за крај. Ништо, не само за крај, би сакал гостина да го имаме повторно, која ќе затвориме ова поглавје во собирање на нова влада, која ќе тргнеме повторно во една реална политика. И според мене, која власта ќе го стави, не знам што ги кочи, уставните измени во процедура, тогаш ќе биде добро повторно. Веднаш нека ги стават, ајде да видиме. Исто јас велам, меѓутоа,
Ајде, глупост. Додека разговаравме, јас успеав и во Photoshop да направам промо за нашава емисија од ово утро. Ке ја видите сите наскоро на YouTube. Гледајте не, слушајте не. Извинете што денес не нема на фреквенција во Скопје, затоа што ни падна линкот. Техничките екипи работат на одстранување на проблемот.